Blagosloveno je carstvo to, na Oteco ti Sino ti Sveti od Duh, sega je sekogaš i vosite vekovi. Amin. Vo mir na Gospoda da se pomolime. Спасение на нашите души, на Господа да се помолиме. Господи, помилуй. За мир на целиот свет, за добросостојба на светите Божји Цркви и за соединување на сите на Господа да се помолиме. Свет храм и за оние кои што со вера побожност и со страв Божи влегуваат во него на Господа, да се помолиме. Господи, помилуй. За блаженешиот архиепископ Охридски Македонски Михаил, за честното презвитерство Христа дјаконство, за сиот клирис и телуѓе, на Господа да се помолиме. Господи, помилуй. За благочестивиот и христолюбив народ наш, за нашата држава Република Македонија и за секоја правоверна власт и началство во неа, на Господа да се помолиме. Света обител, за секој град, земја и за оние кои што со вера живеат во нив, на Господа да се помолиме. Господи, помилуй. За благорастворување на воздухот, за изобилие на земни плодови и мирни времења, на Господа да се помолиме. За оние што пловат, патуваат, боледуваат, страдат, што се заробени за нивно спасение, на Господа да се помолиме. Господи, помилуй. Да се избавиме од секаква скрб, гнев и принуда, на Господа да се помолиме. Ти спаси, помилуй и зачувај ме, Боже, со Твојата благодат. Господи, помилуй. Спомнувајќи ја пресветата, пречиста, преблагословена, славна, владичица наша Богородица и секогаш Дева Марија. Свети и самите себе ден со друг и сиот на живот на Христа Бога да го предадеме. Тебе, Господи. Зашто Тебе ти прилега сета слава, чест и поклонение на Отецот и Синот и Светиот Дух сега и секогаш и во сите векови.